Годинава што замина се проценува дека донесе глобален раст на продажбата на нови возила од дури 9%. Тоа е директна последица на постојаното зголемување на производството заради нормализацијата на синџирот на добавување на неопходните делови, но и заради од претходно акумулираниот висок интензитет на побарувачка. Придонес има и незапирливата електрификација, која е во замав, иако не толку колку производителите се надеваа, посебно заради неизвесностите во Европа и Америка во поглед на субвенциите. Но, како и да е, скоро сите автокомпании ја потврдија својата преданост кон електрификацијата во иднината што престои, признавајќи ги предизвиците што таа ги носи.